Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. Се наместима доволно време и простор на подалечната статива. Мислам дека Мојсов го бараше во прв момент, скокна потоа Јовановски, сега Прилепчани повлекуваат во против напад. Станојлович единствениот расположен денеска. Кон Несторовски. Take me away.
and I call it home. And there's no more lies in the darkness is light. And nobody cries, there's only butterflies. I say.